Почитувани, како што најавивме, започнуваме и со втората денешна тема, која што, верувам, ќе пројави интерес кај сите влюбеници на екстремниот спорт, влюбеници на природата, на екологијата. Станува збор за манифестација или фестивал на отворено, Самоков Екстрим, кој што ќе се организира и реализира во недопрената природа на Поречието, односно центар ќе биде Самоков и Општина Македонски Брод. Со нас тука е градоначалникот на Македонски Брод, Жарко Ристески, со кого ќе поразговараме за тоа на каков начин ќе се организира овој фестивал. Станува збор за две патеки, пешачка, велосипедска и патека која што вклучува возила. Кои ќе бидат тие патеки, на каков начин ќе се вклучите како општина, кои се невладини организации се вклучени во организацијата, а чинам дека за прв пат, за втор пат е овој фестивал, но од ваков тип за прв пат се организира во Македонија. Добар ден. Добар ден, ви благодарам на поканата и поздрав до слушателите на Радио Пела. Задоволството е наше, токму така по втор пат во Општина Македонски Брод се организира најголемиот адреналински фестивал на отворено Самоков Екстрим. Што е целта на овој фестивал? Целта е промоција на Поречието, промоција на убавините низ Поречието и на сите оние ресурси кои ги нуди Општина Македонски Брод. А крајната цел на фестивалот е Порече да стане атрактивна туристичка дестинација за рурален туризам и адреналински центар во Македонија, па и пошироко од неа. Браво. Одлична идеја. Верувам дека ќе биде поддржана од сите оние кои што, реков, ја сакаат природата и екстремните спортови. А Поречието има што да понуди, бидејќи на вистина има недопрена природа, има можност за развој на руралниот туризам. Фестивалот започнува во сабота и ќе биде во рамките на двата дена, значи сабота и недела. Тогаш, да напоменеме, еве, тие се и празнични денови. Се надевам дека времето малку ќе се стабилизира, нема да има дождови, па ќе можат не само учесниците, туку и гостите кои што ќе дојдат да ги проследат тие надпревари, да уживаат во природата. Кога ќе биде точно отворањето во саботата, како е замислено сето тоа? Па се надевам и ние дека времето ќе не послужи, очекуваме голем број на посетители. Официјално во саботата, во раните утрински часови, околу 9-10 часот, веќе се очекува пристигнување на учесниците, се гради кампот на градскиот стадион во Самоков, каде што ќе кампуваат учесниците. Исто така се подигнуваат тие стартни пакети, се добиваат соодмети информации за самите патеки. Исто така може околу 14 часот ревијално пробно возачите да пробаат дел од патеките, а во недела веќе е тој официјален дел. Во саботата, да не заборавиме, вечерта има музичка забава со наши естрадни уметници. Исто така после подигнувањето на кампот се пали тој логорски оган. И очекуваме добра дружба во текот на вечерните часови, а веќе во недела во 9 часот официјално се отвара фестивалот и почнуваат возачите во разни категории да возат по недопрената природа на Испоречието. Од каде се има до сега пријавени, со оглед на тоа што на пресконференцијата кога бевте присутни тука во Прилеп најавивте дека се очекуваат околу 500 учесници на овој фестивал, кои што се влюбеници на пешачење, велосипедизам или возење со тие возила со кои што ќе се настапува во неделата во надпреварувачкиот дел? Па токму така, учесниците, како што споменавме, се пријавуваат на нашата, на официјалната веб страна, но меѓутоа исто така пријавувањето трае и до почнување на самиот настан. Така да моментално конкретна бројка, се уште ги сумираме бројките, но меѓутоа очекуваме околу 500 да има. Имаме најава на возачи и од странство, па ги очекуваме и нив. И добро е да се спомене дека на овој фестивал Самоков Екстрим за прв пат во текот на оваа година се вклучува и уште еден друг настан кој традиционално неколку години наназад се одвива. Тој е настанот Велочен из Порече. Така да исто и тие започнуваат да возат, почнуваат од базата во Белица. Во недела исто така започнуваат во 10 часот со своите велосипедски тури.
Така да, поречието во недела ќе биде навистина една адреналинска зона и така да, целото поречие ќе биде преплавено со разни спортисти, на љубители на природата, гости, посетители. Така, рекомте дека ќе има камп кој што ќе биде на фудбалското игралиште во Македонски Брод, што значи Самоков. Во Самоков, да. Што значи дека учесниците практично тука ќе бидат сместени, но од друга страна веќе жителите и оние кои што се занимаваат со угостителство и со рурален туризам, отворени се вратите за сите гости кои што сакаат да присуствуваат и да бидат дел од оваа манифестација. Што значи тоа? Колку се туристички објекти ќе бидат вклучени, угостителски објекти и имате ли најави за гости за да вкусат од убавата храна и јадења што се специфични за поречијето? Да, имаме најава за гости и јас мислам дека 90% капацитетите на угостителите пополнети се. Сакам да изразам и голема благодарност до нив, затоа што тие како подржувачи се вклучија во овој фестивал и направи еден скромен пакет на цени, околу 600 денари ноќавање со доручек, така да сите угостители ги отворија своите угостителски објекти, се со цел овај настан и овој фестивал да помине во многу добро светло во тој дел, а исто така тие што ентузијасти, што сакат авантуристи да кампуваат, обезбеден, како што споменавме, место за кампување на градскиот стадион во Самоков, така да може тука да ги постават своите шатори, вечерта ќе има и логорски оган, така да може да кампуваат на отворено на стадионот. Рековте дека целта е да се развие руралниот туризам, да се поттикнат екстремните спортови, уживањето во природата. На каков начин вие како општина Македонски Брод еве давате свој придонес да ги поттикнете, да ги привлечите луѓе кои што сакаат да инвестираат во тој дел? Она што мене ми беше како впечаток оставено од пресконференцијата кога бевме е дека дури создавањето на професионални кадри во средното училиште е токму во таа насока, односно да се создадат кадри кои што се потребни, а тоа е за развој на руралниот туризам. Па да, еден од столбовите на стратегијата за локален економски развој на општина Македонски Брод е развој на туризмот пред се на руралниот туризам. Е сега за да можеме да ја развиваме таа стратегија, нормално треба тоа да треба да биде пропратено и со соодветен стручен кадар. Така да во средното училиште имаме две струки: техничар по рурален туризам и хотелски техничар. Така да веќе сме во фаза на успособување на кадри, соодветни професионални кадри за да може да се вклучат во развој на туризмот во општина Македонски Брод. Исто така, во соработка со факултетот за менеджмент и туризам од Скопје, успеавме да обезбедиме 4 стипендии за лиценцирање на туристички водичи, кои туристички водичи ќе бидат способени за да можат туристите кои доаѓаат во Македонски Брод да ги водат професионално низ нашите историски знаменитости, низ целиот крај. Не може ние да развиваме соодветна област доколку не е пропратена со човечки ресурси. Токму за тоа вложуваме во образованието за да можеме на угостителите да им овозможиме соодветен стручен кадар. Исто така во соработка со Агенцијата за промоција и развој на туризмот склучивме меморандум за соработка и врз основа на тој меморандум изработуваме посебна стратегија за развој на општина Македонски Брод во делот на туризмот. Така да, веќе споменав и на предходната пресконференција, пештерата со најголем отвор на Балканот Пешна е токму на територијата на општина Македонски Брод. Таа е импозантна пештера, но меѓутоа не е испромовирана, немаме видливост. Па веќе работиме на проект со меѓугранична соработка со општина од Република Грција, општина Серес, за инфраструктурно доуредување, промоција на пештерата Пешна и за да може Пешна да излезе надвор од границите на Република Македонија. Одлично. Колку луѓето кои што се попотекло од Македонски Брод од поречието ги препознаваат овие напори што вие ги правите како општина? Прашањето ми е колку луѓето што сакаат да инвестираат во руралниот туризам, навистина, еве, го прават тоа. Јас знам барем еден, а тоа е Чифлик Белица, кој што живее во Скопје, но има свој ресторан таму. И не е само тој, верувам дека има и други, а сигурно имате и најави за да може да се отворат
капацитети угостителски кои што ќе овозможат навистина убава храна и сместување за оние што сакаат екологија и природа. Па знаете што, чекорите се доста тешки во тој дел, затоа што јас го разбирам и нашето население, затоа што на одредени работи, на одредени новини се гледа со скепса во тој дел, но меѓутоа ние сме тука да ги охрабриме и да ги водиме низ целиот тој процес. Така да имаме добри примери, како што споменавте, ресторанот Чифлик, имаме и неколку други ресторани кои ќе го развиваат руралниот туризам. Сега одиме на едукација на местното население, за да може да ги отстапи своите куќи, кои се наоѓаат низ руралните средини, да може да ги адаптира истите и за да може да развиваат рурален туризам. Поред чието изобилува со прекрасни градби, камени градби, доволно е само да се отворат тие, да се адаптираат, а потоа останатиот дел во однос на нивната промоција, нивната афирмација, привлекувањето на туристи, секако дека ќе го работат со поддршка на нашата општина и тимот кој го имаме во формиран во нашата општина за развој на туризмот. Покрај руралниот туризам не треба да го заборавиме и езерскиот туризам. Поречкото езеро е најголема вештачка акумулација на територијата на Република Македонија. Тука имаме некаде над 150 викенд населби. Сега над 150 викендици, сега инвестираме во инфраструктура за да може дополнително да извршиме урбанизација во тој дел. Така да покрај руралниот туризам би го развиле и езерскиот туризам, риболовниот туризам, а исто така има и соодветни локации за изградба на соодветен комплекс на хотели во тој дел. Секако дека патот, некомуникацијата со Скопје представува голем хендикеп за развој на сето ова. Ние, како што кажав на пресконференцијата, ја продолжуваме таа борба, се вмрежуваме со здружнијата на поречаните, врз властите вршиме перманентен притисок, се со цел за да може да профункционира таа патна делница. Но таа борба треба да ја продолжиме, но и не треба само да се жалиме, туку треба да оменаджираме со она во моментов што го имаме. Да, благодарение да на затвореноста со јасен, останале чистата природа, чистите изворски води, живописните предели, незагадени предели, општина Македонски Брод е една од најеколошките општини. Сите тие ресурси во моментов е време да ги искористиме. Од една страна да продолжиме, да го вршиме притисокот, но меѓутоа и да менаджираме со тоа во моментов што го имаме. Кога сме кај таа тема во однос на патувањето за тие што живеат во Скопје, Тетово, Гостивар, значи во тој дел на северозападна Македонија, што може да се каже во однос на патувањето и како за 3. и 4. јуни, кога се одвива фестивалот, тие би пристигнале во Самоков за да присуствуваат? Кога таа делница можат да ја поминат, бидејќи знаеме дека во останатиот период од денот е забрането? Па вака, прво официјално да кажам дека во неделата наутро, околу 6 часот, од Прилеп до Самоков, ќе има обезбедено автобуски превоз, ќе биде тргнувањето од пред рекламите во Прилеп, тој превоз ќе биде бесплатен за сите кои сакат да учествуваат во таа пешачка тура. Во однос на тргнувањето, како што рековте на жителите од Скопје, од Тетово, Гостивар, во тој дел, мора да се искористат тие термини кои во моментов ги има јасен, а тие се во 7 часот од Скопје према Македонски Брод. Имаме од 7 до 9 отворени преминут, потоа од 12 до 12.45 и вечерта од 16.30 до 18. Тоа е од Скопје према Самоков, према Македонски Брод. А од Македонски Брод према Скопје од 6 наутро до 7, од 10 до 11.30, од 13 до 13.30 и за назад тоа е 18.30 до 20.30, тоа е тој терминот кога би се враќале од Самоков кон Скопје во тој дел. Така да мора да се вклопиме во тие термини и јаве официјална покана на сите од територијата на Република Македонија, па и надвор од неа, да ни бидат гости на овој настан. Очекуваат прекрасна дружба, нека се запознаат с убавините на поречието, затоа што иако сме долги години затворени, со тоа непристаповско Скопје, сепак
станува збор за еден питом и гостопримлив народ. Точно е тоа. Уште еднаш да напоменеме дека привилегирани се прилепчани, бидејќи ќе има организиран да, автобуски да. Превоз. Тоа ќе биде утрината во саботата, кога ќе можат од пред рекламите... Во неделата. Да. Во неделата, со бесплатно, да пристигнат да. Во Самоков и да уживаат во убавините и во спортовите кои што ќе се нудат таму. Јас верувам дека повеќето од прилепчани веќе знаат. Ебе повик до битолчани исто така да се придружат, а се надевам дека и временските прилики ќе бидат такви што ќе овозможат да се ужива во таа недопрена природа која што навистина дава некоја поинаква енергија и која ќе се вратиме овде поинаку го доживуваме она што не очекува како секојдневни обврски. Градоначалник, ви благодарам за гостувањето. Јас се надевам дека она што го имате предвидено и планирано и ќе се оствари, ќе се реализира, а ние како новинарски екипи, зависно од врските, може би ќе присуствуваме на оваа манифестација, која што да напоменеме се одвива по втор пат. Да. Ќе има офатено и велосипедски, и пешачки тури, но и возење со АТФ и джипови, да. Специјални возила наменети да. За планинско возење. Планинско возење, да. Ќе биде, дали ќе има награди за тие што ќе се надпреваруваат или не се предвидени, само е ревијален карактер? Вака, с фестивалот сакаме да остане од ревијален карактер и сакаме победници да бидат сите. Одлично. Така да, па уште еднаш ќе ги покам на официјално ивес како медиуми и сите граѓани на нашата држава и во Самоков. За Самоков екстрим пак ја повторам, не може да се раскажува и прераскажува, туку треба да се дојде, да се доживее сами од настан. Ви благодарам на поканата, задоволството беше мое. Да, ние продолжуваме со соработката и во иднина, бидејќи навистина македонски брод и Самоков и не само тоа, цело поречие, мами секогаш со својата природа. Благодарам. Благодарам и на вас.